Зошто пак сега ги спомнувам македонските историчари и овие кои се занимаваат со античка Македонија до пред 10 години. Во сите овие што се занимаваат, ние имаме период на хеленизација во Македонија. Кој го дојдел тој период на хеленизација? Период на хеленизација во Република Македонија. Која хеленизација? За која зборувате? Зборуваме за времето на Филип, Александар и смртта после Александар. Периодот кога во светската историја се нарекува хеленизација, ова е хеленизам. Хеленизам и хеленизација. Ова што вчера ни сугерира да го смениме во името македонизам, што е една ретка Нобелоза, која едноставно не знам како да ја коментирам понатаму. Сите македонски историчари кои се занимаваат со тој период зборуваат на период на хеленизам. Во Македонија. Не зборуваме за Медитеранот. Може ли да зборуваме за Македонија? Кој го донел тој хеленизам во Македонија, ако не Филип и Александар? Може ли да објаснам? Значи, тој термин хеленизам прв пат го спомнува германскиот историчар Дройзен и Нибор. Прво Нибор, кога да Дройзен. Значи, тоа е 1800 некоја година. Тогаш е променен поимот хеленизам. За времето по освојувањето на Александар, односно за времето кога Александар ги направил таа голема моќна империја од Европа, Африка и Азија. Значи, хеленизам е спој на култури од хеленската култура, македонската култура и персиската култура. Тоа го кажале дури во Дройзен, значи германските историчари. Но тој хеленизам, тоа е култура. Период не се нарекува според култура. Период се нарекува според голема историска акција. Големата историска акција ја направиле македонците, тие старите, не ние, ево ние сме словените. Значи тие старите македонци ја направиле големата историска акција и освоиле целиот тогашен свет, начело со тоа момче Александар Македонски. Од 3 векови кои што би требало да се вика Александризам или македонски период од историјата на светот. Браво бе, Паско. Значи ова што читавме вчера во... Не, тоа е точно. Тоа е точно. Тоа е точно. Можем да ти честитам само. И ти вериш цело време на почетокот да убедуваш дека ова не е државна политика. Ма не, јас кажувам дека ова е тези. Па тоа вчера го прочитавме ние во Институтот за национална историја. Не бе, Паско, ова е негде фатаморгана. Паско, ова е... Тоа е Алан Форд историја. И можете вие да верувате во таа историја колку што сакате, јас ви гарантирам не 350 професори. Сите професори на светот ќе се потпишат на такво писмо. А зошто не погледнеме самите антички македонци како се декларирале? Значи, 150 години пред Александар Велики, неговиот прадедо, значи се бори да влезе на Олимписките игри со најголемите докази дека античка Македонија, односно неговата држава е елинска држава. Од тој момент на влегувањето во тој елински свет, 150 години до Александар и до Филип, античка Македонија има хеленска историја. Тие се на сите конференции на хелените, во сите сојузи, во сите војни, во сите борби. И конечно, она што е најинтересно и што не сакаме да го видиме, кога тргнал Александар Македонски да го освојува светот, тој тргнал да го освојува со хеленското име. Сите споменици, што тој ги оставил. А кого прв покорил? Кого го покорил најпрво? Па дедо му прво ја покорил Горна Македонија. Па потоа ги прво, па после ги покориле пајонците и траките, па дори потоа отишле на елините. И цело време со елините он се обидувал сојуз да направи. Ги сотрал во Херонеја 330. Чекайте, зошто Долна и Горна Македонија се борела? Зошто човекот Линкестида го убил? Тоа е Македонија. Зошто го убил? Создавање на македонската држава. Што е другото? Создавање на елинскиот свет, обединување на елинскиот свет. Елинскиот свет никош не бил обединен, тие биле градчи на мали. Ги обединил Филип и Александар, ги обединиле. Тоа го зборува светската историја. Па на тој начин ги обединил. Но Паско, сите споменици што ги оставил Александар во светот се споменици на таа елинска култура. Зошто не сакаме некои факти да видиме? Значи, дури и она да докажеме дека неговата генетика... Добро нарекол, викајте го Александар Хеленски, Александар Грчки, Александар не знам како. Апсолутно не е така. Демостен, знаете ли што зборуваше? Знаете. Знаете, Ајсин што зборуваше? Ако можеме да видиме сите факти... Вака, не можеме политичките борби да ги претвараме во етноборби што били во тоа време. Спомениците, значи,
Да оставиме други како ги викале. Како се викале Александар и Филип? Се викале Хелени. И сега што ние тоа сакаме да го негираме пред светската историја? Може би ќе го негираме кога ќе најдеме доволно докази. Кои се викале Хелени, македонците? Па што се споменисите што го ставиле? Како се вика светот после Александар Македонски и Аристотел? Оти хеленизмот не е само смртта. Смртта на политичкиот творец на хеленизмот. Хеленизмот е и после смртта на духовниот творец на хеленизмот, тој е Аристотел. Тие две фигури се сметаат како прекретници на хеленизмот. А ние Аристотел го правим исто. Хеленството, мислите, хеленизмот е многу подосна воведен. Значи хеленизмот е култура. А хеленството, грчката култура, хеленската култура, тоа била силна, моćна и така натака. И така. Културата, напреди биле многу грците. Дали се согласувате тоа ние да се викаме Македонија или да се согласуваме, па немаме името не е македонско, ама името не е македонско, не е словенско. Името е далеко пред словените. Познато е тоа. Како онда ќе обраниме ние сега, како го браните вие името Македонија, ако името не е македонско? Па основната наша проблематика со името е ова. Што тврдиме дека словените се еден елемент од нашиот етногенески состав. Крај. Пред тоа името Македонија постои далеко пред словените. Ако тврдиме дека од 5-тиот и 6-тиот век натака, јас се согласувам со вас, ево да речем, но тогаш пишете му крст на името Македонија, тоа значи затоа што тоа име е потекнува, баш му припаѓа на старите антички луѓе, не на словени. Не е словенско. Името Македонија не е словенско. Што ќе ми говорите? Онда треба ние да се откажеме од името. Ама името не е етногенезата? Ама дали да се откажеме од името или не? Името е културно наследство како и се друго. Ама кој вели дека и влегува и во етногенетскиот склоп ментален, како да не влегува? Ама секое име на држава е на некој начин, не секое, меѓутоа најголем дел е така, меѓутоа не е и така. Меѓутоа ние сега зборуваме за етногенеза, така? Ние немаме спој на македонци етнички и словени, туку имаме спој на словени со името Македонија. И тоа го прави нашето име Македонија. Зашто навиваме за Василий II Македонец? Не, зашто навиваме за Самуил. Нели во битката Василий II се вика Македонец. Што имате од Самуил? Сем Самуил тврди на името, што имаме друго од Самуил? Што навиваме ние за Самуил? Значи не треба да навиваме за Самуил, така? Мене, ако ме прашате, Самуил не ми е познат во ниједна ситуација моја археолошка професионална. Се расторили од копање Самуила, тврди на едно камче, едно париче не сме нашли, ништо не сме нашли. Не знам што правил Самуил 40 години. Паско, ако Самуил не постоел, ја не знам кој постоел. Значи, дојдовме до негација и на Самуил, така? Значи, не до негација, зборувам од како археолог, сосема друго ви кажува. Паско, сега, како археолог. Тој постоел. Паско, сега... Само не направил ништо, не спомнал никаде Македонија, ево точно не спомнал. Тука, значи, Паско, значи, зашто те наведувам на оваа тема на битката Василий II со Самуил? Па добро, сега, чиј е Самуил? Па не ли велиме дека е наш? Македонски ли? Па не ли велиме дека е наш? Македонски ли? Ако не спомнал нигде македонски. Па тој е локален. Тој е локален владетел, тоа е очигледно. Добро, ние навистина имаме проблеми со собствената историја, очигледно. И додека не се расчистат овие работи, ние нема да бидеме држава.